Една обична закачалка од домот на охриѓанката Виолета Аврамовска се претвори во закачалка на добрината. Поставена на тротоар на булеварот Туристичка во Охрид, сега секој кој сака може да закачи по некое кесе со храна и други неопходни намирници, наменети за оние кои немаат во ова време на ширење на пандемијата од коронавирусот. Виолета вели дека заедно со своите пријатели се воделе од девизата „Кој има нека донесе, кому му треба нека земе“. Се одлучивме поттикнати од еден прилог што го видовме за човекот во Велес кој што молеше за храна. Исто така на социјалните мрежи прочитавме и за мајката со самохрана мајка со три дечиња, која што исто така молеше, бараше помош со храна. И поттикнати од тоа, заедно со моите пријатели, значи, одлучивме да пробаме да поставиме така наречена закачалка на добрината, на која ќе донираме храна, и ја поставивме во понеделникот и засега сме задоволни. Иако не се гледаат како херои на ова време, велат дека она што го прават треба да биде поттик и за други нивни сограѓани да помогнат на оние на кои помошта во овој момент им е повеќе од неопходна. Ка целта ни беше, значи, да поттикнеме хуманата страна на охриѓани. Свесен сум дека сите го имаме тој аспект во нас и се надевам дека за сега барем добро ни оди, се надевам дека така и ќе продолжи, дека сѐ повеќе ќе донираат охриѓани. Убедена сум во хуманоста на охриѓани, меѓутоа се плашев дали ќе се осмелат оние на кои им е најпотребно да ја пружат раката, бидејќи најчесто тие кои што имаат најголема потреба се најтивките и најстрамежливите, а ние секако ќе продолжиме сѐ додека има потреба, додека трае вонредната ситуација, а и понатака ако почувствуваме дека имаме потреба. Овие луѓе планираат закачалки на добрината да постават и на други локации низ Охрид, со цел оваа хумана мисија да се прошири што повеќе. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски.